Енергетската криза ги исплаши училиштата. За да се заштеди струја, наставниот процес во струшката гимназија Ибраим Тема се одвива без компјутери и смарт табли. Директорката вели наставата без проблем се одржува и на овој начин. Дигиталните тела ќе се вклучуваат ретко, само кога ќе донесат одлука наставниците, односно кога ќе процена дека истите се необходни во образовниот процес. Јас не го посакував, но бе принудена да не ја употребуваме повеќе технологијата, поради тоа што во сите наши училници имаме прожектори, смарт табли, компјутери, но само наставникот кога ќе биде задолжително на наставната програма. Грејењето во ова училиште зимава ќе биде на нафта. Директорката најави отстранување и на помошните грејни тела од сите простории во училиштето со цел заштеда на електрична енергија. Што се однесува во дел на нафтата, имаме полнети цистерни и во тоа време сме подготвени како училиште да не достига топлење во училниците, така што наставниот процес да се одвива нормално. Во планот за штедење на струја се вклучи и Општина Струга. Градот го исклучува јавното осветлување во периодот од 22 до 5 часот наутро. Во центарот на градот светилките се редуцирани, но надвор потполно исклучени. Граѓаните се револтирани, велат плаќаат ставка во сметките за улично осветлување, а градот е во мрак. Но од Општината велат дека ваквите чекори се преземаат поради поскапувањето на електричната енергија и повисоките сметки за 3 до 4 пати, сума што не е предвидена во буџетот на Општината за 2022 година. На 208 мерни единици низ градот и селата ќе бидат поставени уреди што ќе контролираат и мерат потрошувачката на електрична енергија, со што ќе се елиминира злоупотребата, истовремено и ќе се заштеди, информираат од Општина Струга.